22. октомври 2018 година. Добра вечер, почитувани гледачи. Во продолжение емитуваме вести. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски најави дека Министерството и владата креираат нови мерки за развој на лозарството. Со задоволство може да кажам дека близу, според податоците на Државниот земјоделски инспекторат, откупени се близу 100 милиони килограми грозје во оваа реколта, од кои што 42 милиони килограми вранец, 31 милион килограми е откупена смедеревка, но и останати сорти од квалитетни, по-квалитетни сорти кои што достигнаа и до 60% повисоки откупни цени оваа година. Според денешните податоци на Државниот земјоделски инспекторат, имаме раз на откупните цени кои што на задоволство можеме и денес на крајот на самата реколта да ги сообщиме. Вранецот достигна 13,55, а смедеревката 12,28 денари просечна откупна цена во оваа реколта. Тоа е значено да се потенцира ако имаме во предвид и дополнителната поддршка од владата, но и континуираните мерки за раз нова стратешка извозна гранка за која што даваме силна поддршка. Минатата година ги зголемивме субвенциите за 10% и оваа година со програмата навремено и редовно беа исплатени 745 милиони денари кон лозарите за субвенциите по површина, но и дополнителната поддршка која што владата обезбеди за минатата година и за предадено по килограм, но и вкупната поддршка од државата која што исплатена оваа година редовно и на време. Оваа година сите оние производители кои што имаат помеѓу 1 и 10 хектари добија 20% зголемена поддршка од државата. Државата и оваа година за традиционалните македонски сорти смедеревка и вранец даде дополнителна поддршка од 1 денар. Ако ја земеме целокупното зголемување со развојните мерки, државата 1,5 денар и оваа година на овие зголемени откупни цени обезбедува дополнителна поддршка. Таа поддршка и овие нови мерки постојано ги зголемувавме во текот на целата оваа година. И преку програмата за директна поддршка, но и преку програмата за рурален развој, каде што низа на мерки се насочени токму кон оваа стратешка гранка. За 2017 година, исто така со задоволство може да кажеме дека целокупниот откуп е исплатен кон лозарите. Нема ниту еден откупувач, ниту една винарија која што должи пари кон ниту еден лозар. Го следевме откупот и на вистина реагиравме со сите наши можности и инструменти. И тоа ќе продолжиме да го правиме понатак. Но не е само оваа поддршката оваа година доаѓаше и од ИПАРД програмите. Ова е година во која што се склучени околу 1000 договори преку ИПАРД поддршката на Европската Унија, а каде што беа поддржани голем број на производители, на лозари, но и на преработувачката индустрија. Склучивме договори во износ од 16 милиони евра, што е повеќе од претходните 10 години заедно. Владата, заедно со сите програми кои што ни стојат на располагање, особено во периодот кога Македонија засилено чекори кон НАТО и кон Европската Унија, се повеќе ќе ги користи европските фондови. Тие се повеќе стануваат достапни и за македонските лозари. Македонија влегува на пазар од 500 милиони граѓани. Македонското вино ќе добие европска етикета. Имаме зголемување на извозот во вредност од 8% во оваа година. Имаме зголемување на откупните цени од 11,5% во последните највисоки цени во последните 6 години. Овој позитивен тренд во оваа стратешка гранка за македонското земјоделство и за македонската економија, владата и Министерството на сите можни начини понатаму ќе ја поддржува. 200 комплети униформи доби специјалната полиција за урбаната средина и исто толку комплети за рурална средина. Министерот Оливер Спасовски денеска рече дека она што било занемарено една деценија, сега се исправа. Еве, денеска имавме чест заедно со раководството на Министерството за внатрешни работи
овде во базата на единицата за специјални задачи да ја промовираме нова набавена униформа, и тоа комплетна униформа што се набавува после 11 години. Станува збор за набавка на нова униформа за работа во урбани средини, 200 комплети за работа во рурални средини, 200 комплети, инаку некаде околу 13 посебни видови тарчиња на униформа, се со цел да можат припадниците на единица на специјални задачи да бидат добро опремени, да бидат мотивирани за работа. И навистина ова е еден дел од тоа што ќе го промовираме во наредните денови за потребите на македонската полиција. Заради тоа што изоставувањето на набавка на униформи, на набавка на потребна опрема за работа, изоставувањето на реконструкција на објектите, значи ниска мотивација, а тоа пред се одразува на безбедноста на граѓаните. Затоа посветивме многу внимание во изминатата година и половина да ги направиме сите постапки за да може да се опреми македонската полиција, и затоа што тоа мото кое што ни е промовирано, а тоа е дека опремена полиција значи безбедни граѓани. Второто е дека мораме и да создадеме добри услови за работа, затоа ги реконструираме полициските станици, затоа благовремено информираме и вас и македонската јавност, со тоа ќе продолжиме и понатаму, затоа што пак мора да имаме добри услови за работење, за да имаме и добри резултати во иднина. Се со цел да нивото на опременост, нивото на готовност на македонската полиција биде на едно високо рамниште и да граѓаните на Република Македонија се чувствуваат безбедни. Сметам дека направивме добар напредок во овој период, останува уште многу да се работи, меѓутоа ние сме посветени до крај да ги обезбедиме условите и да ја гарантираме безбедноста на Република. Владините политики за подобрување на нееднаквостите помеѓу жените и мажите се во вистинска насока, а државата прави се во своја моќ за што повеќе жени да бидат вклучени на пазарот на труд, изјави министерката Мила Царовска на денешната презентација на индексот за родова еднаквост во општините, изработен од невладината Реактор во сработка со УСАИД. Почитувани медиуми, почитувани граѓани, денеска ми е навистина драго што присуствувам на еден вака важен настан. Зашто? За да може да покажеме ние во која насока се движиме со родовата компонента во нашата држава и како ги изедначуваме позициите на мажите и жените во државата и останатите, мора да почнеме да мериме од негде. И овој родов индекс дава основа да понатаму ние редовно мериме дали се движиме со сите политики, затоа што сите политики влијат на родовата еднаквост, не само поединечните политики кои што имаат зборче родова. И токму затоа со ова премерување на локалните самоуправи ние навистина може да си потврдиме како влада и како министерство дека заложбата за изградба на детски градинки во Македонија е политика која што директно ќе даде ефект и во вклучување на жените на пазар на труд. И истото истражување, кое што Сабале погледна в детали од него, ќе видите дека покажува во општини каде што имаме детски градинки, вработеността на жените е 7 жени на 10 мажи, додека во општини каде што немаме детски градинки, вработеността на жените е 4 наспрема 10. 4 жени наспрема 10 мажи. И токму ова ме радува и ми дава уште повеќе енергија да отвараме детски градинки во руралните средини и во општини каде што досега ги нема, но втората работа што е уште поважна е со реформата на социјална заштита, во која што предвидуваме развој на социјални услуги, а тоа е грижа за лицата со попреченост и грижата за старите лица кои што доминантно традиционално припаѓаат на жените во семејството и тие не излегуваат на пазар на труд. Нашата држава конечно создава политики и оди по патеката да повеќе жени се вклучат на пазарот на труд, со тоа го развиваме економскиот раст и развој на нашата држава и со вклучувањето на сите капацитети, навистина Македонија ќе може да се извлече од состојбата во која што се наоѓаше изминатите години. Родовата перспектива е навистина и моја тема која што е блиска до мене и навистина ќе ми биде мило да продискутираме како ова ќе продолжи на локално ниво да се премерува, но ние како министерство веќе со Европската делегација и со Институтот Европски правиме национален родов индекс кој што исто така скоро ќе се публикува, чекаме одобрение само на методологијата затоа што еднаш кога ќе се утврди таа методологија ќе треба тековно секоја година да се употребува истата и тоа ќе биде јавно достапна. Благодарам. Екологистите од Кавадарци го креваат гласот против изградба на цинкара во Кавадарци.
Еколошкото друштво Екоживот од Кавадарци најави петиција против изградба на цинкара близу градот. Во изјава председателот Роберто Паризов нагласува дека најправен со собирање на подписи, а потоа и со сите други законски дозволени можности, ќе се борат против загадувачка индустрија. Ваквата нивна реакција доаѓа по најавената заинтересираност на кавадаречки инвеститор да инвестира во линии за проширување на асортиманот, но и производство на нови производи. Ке дозволат ли обштинските власти уште една еколошка катастрофа во Кавадарци, јавно праша тој, нагласувајќи дека ја имаат и поддршката од Сдруженијето Напредни Лозари, како и од други субјекти кои се залагаат за чиста и здрава животна средина. Паризов додаде дека според нив во опасност се лозаровинарството и воопшто земјоделството во плодната тиквешија, но најмногу здравјето на кавадарчани, кои и онака се чести посетители на скопските клиники. Кавадарци и досега беше на врвот по загадување во државата. Не ни треба дополнителна загадувачка индустрија, дециден беше тој. Нема да дозволиме загадувачка индустрија во Кавадарци, реагираат и од еколошкото друштво Тисовец од село Возарци. Председателот на друштвото Сашко Данов нагласува дека ваквата нивна реакција доаѓа откако во еден дневен весник излегла комерцијална информација за поднесеното известување за намера за издавање на проект за нови линии за проширување на асортиман и нови производи за потребите на кавадаречка компанија. Министерството за животна средина и просторно планирање ја информираше јавноста дека инвеститорот доставил известување за намера за изведување на проект како и листа на проверка за утврдување на потребата за проектот. Со проектот се планира да се прошири дејноста со воведување на производствени линии за проширување на асортиманот на постоечките производи. Исто така, со проектот се планира проширување на дејноста со воведување на производствени линии за нови производи, со инсталирање на линии за профилирање на црни, поцинковани и пластифицирани трапезни лимови и производство на панели, планиран комплекс, ладнава лавница, планирана цинкара, инсталација за топло поцинкување на цевки и други челични производи, појаснува Данов. Тој упатува предупредување до кавадарчани, тиквешани, до сите македонци, дека тиквешијата како вински бисер, лозарски рај и земјоделско царство се соочува со еколошка пропаст што ќе ги уништи сите лозарски, овоштарски и земјоделски производи. Црвен крст Кавадарци денеска додели 50 пакети со храна за социјално загрозени семејства. Пакетите се подготвени со поддршка од локалната самоуправа Кавадарци. По повод 16 октомври, Меѓународниот ден на гладта, Обштинската организација на Црвениот крст Кавадарци активно се вклучува во кампањата што ја организира Црвениот крст на Република Македонија. Ние пред да почне акцијата, значи пред самиот ден, доставивме вредностни бонови до сите основни училишта, преку кои ќе се собират парични средства и тие средства остануваат во училиштата за ученици кои што се нашле во состојба на социјален ризик, бидејќи училиштата најдобро знаат на кои деца им е потребна таа помош. Исто така пуштивме дописи со вредностни бонови до корпоративниот сектор и до локалната самоуправа, на што се одзва еве денес градоначалникот со околу 30.000 денари да се направат околу 50-60 пакети кои ќе бидат наменети на список на Центар на социјална работа за лица од најзагрозени социјални семејства. Исто така, во акцијата се вклучи и комерцијална банка, која што вработените сами, каде што вработените сами изготвија пакети и истите во петокот беа поделени на дечињата од посебни паралелки и од дневниот центар. Кампањата продолжува и понатаму, се надеваме дека ќе имаме се уште донатори и дека се уште ќе има можност да се направат и други пакетчиња за други ризични групи. Ќе биде ли оваа последна година со зимско сметање на времето? Овој викенд на 27. кон 28. во Македонија ќе започне зимското сметање на времето. Стрелките на часовникот ќе се поместат, а согласно донесената одлука во Европа да се укине промената на времето, во Македонија се следи процесот на усвојување на предлог директивата и предстои усогласување на националното законодавство на Република Македонија и определување на начинот на транспонирање на директивата од Европската унија.
Иако биоритмот полесно се приспособува на поместување на часовникот назад, отколку напред, сепак несоницата и понатаму останува како најчеста нус појава. Идејата за поместување на времето ја осмислил иноватор, кој ја изнел пред своите колеги уште во далечната 1784, бидејќи му пречело што губиме многу дневна светлина. Предложил напролет да се поместува часовникот напред, но идејата не му заживеала. Во почетокот на 20-тиот век идејата први ја прифатиле германците, а во бивша Југославија влегла дури во 1983 година. Додека северниот дел на планетата преминува на зимско, јужниот дел оди на летно сметање на времето. Поместувањето на часовникот може да ја наруши и хормоналната слика, што предизвикува низа тегоби, како што се мигрени, нервоза и депресија. Поради враќање на часовникот наназад, луѓето губат енергија и повеќе ги чувствуваат временските прилики. Освен редовно вежбање и избегнување на тешки оброци, важно е да воспоставите и ритм на спиење. Ако порано сте легнувале во 23 часот, сега е најдобро да заминете на спиење во 22 часот. Одбегнувајте ги попладневните дремки, бидејќи телото ќе мисли дека времето не се променливо и приспособувањето ќе оди потешко и побавно. И уште нешто. Не заборавајте на витаминот D, кој е многу важен за здравјето, а спречува и остеопороза, депресија и така натаму. Затоа запомнете дека во зима, поради недостаток на сончева енергија, може да се појави и негов недостаток. Во исхраната вклучете намирници како риба, жолчки од јајце, сирење, млечни производи. Зимското сметање на времето трае се до последниот викенд од месец март. Македонските граѓани на интернет пристапуваат најмногу преку телефон, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Во Македонија 79,3% од домакинствата во првиот квартал од годината имаат пристап на интернет од дома. Податоците на Државниот завод за статистика покажуваат учество на домакинствата според типот на населеното место со фиксен широкопојасен интернет во вкупниот број домакинства е 70,4% годинава. Во првото тримесечие од годината од вкупно население на возраст од 15 до 74 години интернет користеле 79,2%, а 68,7% го користеле секој ден или речиси секој ден. Мобилниот телефон или паметниот телефон биле најкористени средства за пристап до интернет кај корисниците на интернет во овој период, а најмногу 91,8% кај лицата на возраст од 15 до 24 години. Статистичките податоци покажуваат дека 74,9% од лицата користеле компјутери, лаптопи, паметни телефони, таблети или други преносливи уреди за работа, 31,6% од лицата кога било потребно нарачувале, купувале стоки или услуги преку интернет во последните 12 месеци, а мнозинството 54,9% од нив купиле облека или спортска опрема преку интернет. Информација од спортот, Фени убедлив на гостувањето кај Шкупи славеше победа од 68-95. Кошаркарите на Куманово продолжуваат победнички на стартот од новата сезона во првата македонска кошаркарска лига. Во третото коло од шампионатот, Куманово стигна и до третата победа. Овој пат, славејќи убедливо со 67-94 на гостувањето против Охрид. Најефикасен во редовите на Куманово беше Думич со 21 поен, дополнето и со 4 асистенции, 3 скока, а по 11 поени постигна Джекич и Стојановски. Кај домашните се издвоја Младеновиќ и Меладиновиќ со 14, односно 13 постигнати поени. Куманово по 3 кола, заедно со Работнички и Блокотехна, се единствените 3 екипи со максимален ефект. Охриджани пак имаат 3 порази во трите надпревари на стартот од сезоната.
Блокотехна му се приклучи на Работнички и на Куманово како тим со перфектни 3-0 на стартот од сезоната, откако клубот од Гевгелија го доби дуелот со Пелистер со резултат 97-69. Литванецот Гајдус одигра одличен надпревар, постигнувајќи 17 поени без ниту едно промашување. 2 од 2 за 3 поени, 5 од 5 за 2 поени и 1 од 1 за оддалинијата за слободни фрлања. Младеновиќ реализираше 15, Мијатовиќ 13 за победничкиот тим. Кај Пелистер најдобар поединец беше Билер со 21 поен. Кошаркарите на Работнички без многу мака ја оствари третата победа во домашниот првенство на домашен терен со владувачи во Кожув со резултат 102-75. Актуелниот шампион повторно не можеше да смета на Чековски, но и без помошта на ветеранот, Работнички рутински ја одработи и оваа задача, задржувајќи го 100%-ниот ефект од стартот на сезоната. Чавдар Костов со 29 поени беше главна фигура на овој надпревар, а одлична игра прикажи Кире Николовски, кој реализираше 26 поени. Во редовите на Кожув најефикасни беа Радуловиќ со 15 и Штериов со 11 поени. Само една неизвестна четвртина и потоа тотална доминација на МЗТ Скопје во дуелот на кошаркарскиот вице-првак со Вардар од третото коло во домашното првенство, во кој тимот на Ѓорѓи Кочов забележа убедлива победа од 102-72. Андреј Маслинко со 20 поени беше прв стрелец кај вице-шампионот. Дамјан Стојановски, кој играше само во периодот кога МЗТ резултатски се одлепуваше, запиша 17 поени. Андрија Боич средбата ја заврши со 15. Кај Вардар, Джуниус Провел имаше 25 поени, но по 10 запиша Иванович и Михајловски. Фени Индустрија лесно и убедливо ја заврши задачата на гостувањето против Шкупи, триумфирајќи со 68-95 за своја втора победа сезонава. Младиот Петар Коцев постигна 20 поени и беше прв стрелец во редовите на Фени, постигнувајќи 5 тројки од 8 обеди. Фунденбург постигна 19 поени, а дорека најефикасен во таборот на Шкупи беше Царич со 18 поени. Следното четврто коло се игра предстојниот викенд, а Фени Индустри овде во Кавадарци во салата Јасмин ке го нагости тимот на Вардар. Предпладне променлив облачност со повремен дошт, попладне облачноста ќе се намали, ќе дува умерен северен ветер, а максималната температура до 18 степени. Во среда и четврток ќе дува умерен до засилен северен ветер. Повторно затоплување се очекува од петок. Со времето завршуваме, имајте секое добро со нашата програма.